Сакате да останете без див, да доживеете една поинаква авантура? Ќе ви откриеме зошто Кањонот Матка е еден од поубавите во Европа. Дојдете со нас. За да го избегнете градскиот метеж и да ги избегнете пеколните температури, може да изнајмите кајак. Гледката е фантастична. Тргнуваме. Во овој прекрасен дел на природата може да се нарече дека овој кањон е за мене не во Европа, него за мене е најдобар во светот, затоа што сум тука роден. И најинспиративно во Кањонот Матка е пештерата Врело во моментот, затоа што тоа е најголема атракција. Врело е дом за многу лилијаци кои што во моментов не ги гледаме бидејќи светлата се запалени. Откако ќе излеземе од тука, истите ќе бидат изгасени, пошто лилијаците ќе се вратат во својот дом. And this is a really beautiful area, especially like the caves and stuff like this. I've never seen this before, and I'm kind of new to the area, so it's a really awesome experience. I think these caves are incredible. They kind of remind me of the Kasha-Katiwi caves in Malaysia, but they have like some sort of like unique beauty, and they're just like well preserved. Неодамна се откриени 2 нови видови на пајаци и 5 нови видови на лажни скорпии. Се надевам дека нема да не изненадат бидејќи изгледаат малку страшни, но сепак не се отровни. Место нив може да не подружат пеперутките, кои што може да ги видите само тука. Адреналин, забава и природа на едно место. Прекрасен ден, нели?